Благодарам. Председател, колега Минов, не може, контрадикторно е, нелогично е да велиш дека ќе се намали администрацијата. Тие што не биле квалитетни ќе се со некакви програми на владата реструктурираат во приватниот сектор, а од друга страна да имаш поголем буџет за плати на доместици. Суштината зошто на крајот на краиштата се прави реорганизација на администрацијата и зошто бизнис секторот, народот, ако сакате, бара помала, а поефикасна администрација е за да се намалат трошоците од буџетот кои што одат по однос на ставка плати на доместици. Тоа е суштината. Значи, ако не е тоа направено, сега можеме до сабаља да збориме за разноразни мерки, предлози, идеи, на крајот на денот буџетската ставка за плати на доместици на администрацијата е зголемена. Тоа ми е мене дилемата и дебатата, а мерките се едно, дали ќе се спроведат, па премиерот Заев, пак ви повторим, најави 20% кратење на администрацијата, верувам сте го следеле тоа изборно ведување и тие изјави по медиуми, што се однесува до законските предлози, да, нормално стојам на располагање, сега мора да бидеме најасно дека работата на буџетот, на собранието, извинете, ја менаџира власта преку председател на собранието и ние малце како опозиција многу тешко можеме да доеме до точка на дневен ред, сепак календарот и се тоа го прави председателот и власта, така да ја очекувам од вас да еве во овие точки каде што се наоѓаме или каде што се согласуваме да иницирате да се тоа дојде на дневен ред, а јас сум расположен за предлози и за сугестии како се тоа да го направиме поквалитетно. Зборам сега за реформи на администрацијата и намалување на тие издатоци што државата треба да ги има према плати на доместици. Во делот на капиталните расходи, во делот на капиталните инвестиции и во делот на помошта на економијата, на бизнис секторот, мора да направиме дистинкција. Што е помош, субвенција, поддршка? Тоа не е развој. Тоа е помош. Затоа што си у криза, државата треба по устав, по закон, по како сакате, да помогне. Среќа што не го послуша генерално владата, премиерот Заев, па да ги остави малите и средни предпријатија да се затворат у криза, затоа што имаше интервју каде што он рече најголемите ќе опстанат, другите што им даде Господ. И треба, мора, исправно е да им се помага. Ама тоа е помош за да опстанеш. Развој е нешто сосема друго. Капиталните инвестиции. Убаво вие овака наредивте водоводи, канализации, проекти, се тоа убаво. Знаете кај е проблемот? Во кредибилитетот на реализација на капиталните инвестиции на оваа влада. Зошто ова го зборувам? Погледнете ги претходните буџети, исто така биле ветувани капитални проекти, капитални расходи, ставките биле димензионирани врз основа на тие проекти, ама кога ќе дое крајот на годината, реализацијата ја нема мала. Еве и сега на тековниот буџет имаш мала реализација на капиталните расходи. Народски кажано, ние сега можеме да наредиме овдека 1 милиарда проекти, ама граѓаните ги интересираат што од тоа ќе се реализира. На крајот на денот, бенефитот треба да го видат жителите на мојавата општина или на твојата општина со тоа што ќе имаат водовод, канализација, пат, економија, работни места, индустријски зони и така натаму. Во мојата општина, нека ми каже некој колку населени места надвор од градот имаат водовод. Едно. Нема. 40 и нешто села немаат. Нема водовод. Голем дел немаат пат, канализација, да не зборам. Нема. Колега Минов, нема. Затоа ја ти велам, кредибилитет имаш кога си ветил, си остварил, бујрум следна година ветуваш, оствари. Овдека 40% реализација и сега јас да им верувам дека ќе го реализираат ова што и толку што го проектирале е малку. Со цифри можеме да збориме милиони, милиарди и да си ги кажуваме, меѓутоа суштината е да се кажуваат од вкупниот буџет, од целиот колач, колку проценти или парчиња одат по одредени дејности. За капитални инвестиции се предвидени само 7,9% од буџетот. Само 7,9%. Кога ќе дое реализација и тој опфат ќе биде уште помал. Значи, мали бројки даваме во капитални инвестиции, огромни бројки се даваат за субвенции, трансфери, помош. Зошто? Делумно
претходниот буџет зашто сме во криза, посуштествено затоа што ги прават граѓаните зависни од оваа влада, за да можат да ги користат како гласачка машина за да опстанат на власт и нормално да си ги вдомат партиските војници кои што им се заслужни затоа што седат во тие фотели во кои што седат. Тоа е суштината и тоа секој граѓанин ќе ти го каже, ако си реален и ако си искрен. Ти благодарам.